Рекорнилија дејчетар стотини тркачи во недела ќе учествуваат на второто издание од Супериора Ранс. Стани и трчај штип, ќе се трча на 5 и 10 километри. Стартот ќе биде од пред Трговскиот центар во Штип, а ќе се трча долж коритото на реката Отиње. Супериора Ранс, стани и трчај, во Штип е влезена во календарот на трки и станува важен настан за професионалните тркачи, кои со евентуален успех ќе си го подобрат рейтингот. Настанот е предвиден да започне во 10 часот, поради што од тогаш па до 13 часот во Централното градско подрачје во Штип ќе има измени на сообраќајниот режим.